на 101 возишта од Добрен Симоновски, Џеј. Мото: негово внимателно однесување. Цел: пример за сите. Цели и задачи. Како вовед, почитуваниот автор на 101 воздишка го запознав преку Фејсбук претставување. Изненадена бев од позитивното однесување спрема сите пријатели. Станавме големи пријатели. На една промоција 2021 година самиот ми се доближи со големо внимание во притужба на неговата сопатничка. Го следев долг период неговото однесување. Кај авторот владее љубов. Полн со добрина и со големо внимание ја предава секому. Јас и ти, книга бисерна создадовме, исправена со поглед напред. Земи ме во прегртка. Ти си жена ангелска. Најсветла си, зрачиш како сонце. Те чекам, љубов моја. Светлина го огреа моето срце. Бог е еден, мајка е една, ја вкусивме љубовта. Сонцето блескаше со своите зраци. Очите да ти светкат од среќа. Снежана, моја снегулка бела. Еднаш пријател, секогаш пријател. Заклучок. Со големо внимание го следев неговото внимание кон сите околу себе. Со големо внимание ги читав и анализирав неговите обременети мисловни операции експонирани во вметнато однесување кон моливот кој ги запишуваше на хартија. Вниманието доаѓа од примената љубов од неговата мајка и сестри, од внимателното однесување од нивниот татко. Сето примено, со внимание го примал, создавал и со голема силна внимателност ја предава на сите со една скапа реченица: „Еднаш пријател, секогаш пријател.“ Тоа е нашиот македонски создавач Добре Симоновски Џеј. Јас ќе ја замолам.